избори на 5 јуни се неопходни. Прво, не сум сигурен од правен аспект дали е воопшто можно поместување на датумот. Понатака, од практичен аспект, сакам да кажам дека пролонгирањето на изборите, продолжувањето на време, трајањето на техничката влада има реперкусии врз секојдневното функционирање на институциите. Веќе се чувствува одреден колебливост кај министрите дали можеме во овој период одредени одлуки да ги носиме. Згора на тоа, во период кога се распишени изборите имаме одредени ограничувања и од Комисијата за антикорупција, така да во функција на изборите, во функција на просперитетот на Република Македонија и на секој еден граѓанин на нашата држава е што одржување на изборите на 5 јуни, формирање на стабилна влада и понатака нели преземање на сите обврски кои што една влада треба да ги има пред себе.